Од Управата за јавни приходи информираа дека од 1 до 7 јуни работодавачите може да поднесуваат барања за финансиска поддршка за исплата на плата за месец мај оваа година, односно до 5 јуни оваа година. Барања за субвенционирање на 50% од придонеси од задолжително социјално осигурување и барања за финансиска поддршка за самостојните вршители на дејност. Тие известуваат дека во месецот што измина, Управата за јавни приходи примила, проверила и обработила вкупно 23 861 барање за финансиска поддршка за исплата на плата на повеќе од 120.000 вработени. Мал број на барања се сѐ уште во постапка на проверување и обработување. Само мерката финансиска поддршка за исплата на плати за месец април ја искористиле 19.350 компании за 127.426 вработени лица, од кои 42 компании кои имаат над 250 вработени, 300 компании се со број на вработени од 51 до 250, 19.008 се компании со број на вработени од еден до 50 лица. Комбинација на мерката финансиска поддршка за исплата на плата и мерката субвенционирање на 50% од придонесите од задолжително осигурување ја искористиле 1427 компании со 10.668 вработени, од кои 516 од дејноста транспорт, 724 од угостителство и 187 од туризам. Управата за јавни приходи за економските мерки кои што ги спроведува отвори посебна електронска пошта finansiska.podrška@ujp.gov.mk, каде граѓаните, работодавачите, сметководителите и други заинтересирани страни добиваат одговори околу начинот на поднесување на самите барања, статусот на барањето, исправање на грешки внесени во барањата и слични термини.